Лустерите од седиштето на ВМРО ДПМНЕ партијата ги донира во цркви и манастири. Пратеникот Јохан Тарчуловски амнестиран за собраниските населства од 27 април. На својот Facebook профил сподели фотографии на кои што пишува се направени во црквата Свети Никола во селото Љубанци, каде лустерите биле донирани од партискиот лидер Христијан Мицкоски. Но објектот на партиското седиште, Скопскиот кривичен суд го замрзна лани во ноември, на барање на специјалното јавно обвинителство. Па така партијата како правно лице не може да го отуѓува, става под хипотека и располага со давање под закуп недвижниот имот. Од ЦЈО појаснуваа дека попис на мебелот во зградата не е направен, туку е замрзнат самиот објект. Но ако има правосилна пресуда и утврдена штита која не би се наплатила само од зградата, можно е да се направи поврат на изнесениот мебел. Не е направен попис на мебелот во зградата, туку само зградата е замрзната, но доколку се дојде до правосилна пресуда, а утврдената штета нема да може да се наплати само од зградата, тогаш постои можноста да се направи поврат на она што е изнесено. Партиското седиште е опфатено во вториот дел од случајот Талир, кој се однесува на незаконската изградба на седиштето на партијата ВМРО ДПМНЕ. Случајот Талир 2 се наоѓа во постапка на оценка на обвинителниот акт.